Tým máme akcent pogolem na balkánskoho dokumentaristika, ktoré što godinova je po posledne 2-3 godine je golem podem. Со што докажуваат и овие кратки студентски филмови македонски, кои што се исключителни. Така што секој утро во 10-30 часов ќе имате можност, т.е. публиката ќе има можност да се запозна одблизко со овие автори, малку ќе дебатираме, ќе пиеме кафе, па потоа ќе гледаме филмови од 12 часов. Значи ќе може да се сретне со Катко Година, едно од доајените на бивша југословенската кинематографија,